НАТО хибриден клинички центар би можел да добие Штип, предлага денеска претседателката Гордана Силјановска-Давкова, која денес беше на обележувањето на 33 години АРМ, кое се одржа во касарната Јане Сандански. Зошто еден хибриден модел на клинички центар не би бил изграден овде во Штип, во град со извонредна стратешка локација, добра инфраструктурна поврзаност, државен универзитет, во чиј состав влегува и медицинскиот факултет, пропратен со болница и студентски дом? Чинам дека вакви инвестиции би придонеле за обнова, заживување и препород на запустената, иселена и раселена Источна Македонија. Силјановска денеска потенцираше огромните можности на земјата кога е во прашање НАТО инвестициите. Членството во НАТО е бенефит кој треба да се искористи. Или, зошто да не иницираме изградба на НАТО центар за обука на обучувачи на армискиот полигон Криволап, еден од најдобрите полигони во Европа, барем така велат војните експерти. Многу од припадниците на нашата армија имаат доволно знаење и искуство, чест, како обучувачи да можат да го споделат знаењето со нашите НАТО сојузници. НАТО поддршката би била добра основа за развој на нашата воена индустрија, потенцира Силјановска-Давкова. Со поддршка на НАТО можеме да предложиме вложување во локалната одбрамбена индустрија за производство на средства, механизми за заштита од дронови, но и други средства за кои, како што веќе чувме, имаме искуство и докажан капацитет. Ова се само некои од повеќето начини на кои што, вложувајќи во самоодржливоста, ќе ја заштитиме нашата транспортна и критична инфраструктура, ќе ја намалиме ранливоста на нашите системи и институции, ќе го зголемиме уделот и влогот во истражувањето, развојот и иновациите, со што ќе го подготвиме општеството да биде поотпорно на кризи, особено во ера на постојани хибридни закани.